Втората најдобра зелена бизнис идеја во државата е на штипјанката Евица Димитриева. Станува збор за проект за рециклирање на памучен текстилен отпад од Штип, Кочани и Пробиштип во еколошки изолационен материјал. Мојата цел е откупување на, собирање на памучниот текстилен отпад од текстилните компании и преку соодветна опрема трансформирање во изолационен материјал. Истиот тој би нашол примена во градежните фирми, со што ќе дојде до зачувување на животната средина и на намалена емисија и, значи, неоштетување на озонска добивка која емитува јаглероден диоксид. Но зошто Димитриева за рециклирање го избрала токму памучниот текстилен отпад? Голем процент на текстилните компании кои работат со ланч производ, 90% од отпадот е памучен, со што во овие општини, според моите направени истражувања, во овие општини има некаде околу 7000 тони отпад, со што јас би го откупувала и истиот би го рециклирала повторно. Инаку, за идејата Димитриева го освои второто место на конкурсот „Филантропија преку зелени идеи“, организиран од Центарот за институционален развој. Со истиот проект таа учествувала и на Форум за развој на филантропија во Западен Балкан, кој се одржа во Албанија.